Забележавме мало учество на жените во владата, во парламентот и затоа сме срекни доколку можеме да придонесеме за поголемо учество на жените во економските, во економскиот живот. Давањето можност на младите луѓе, невработените и жените е најголемата можност што се дава за човечкиот живот. Успеавме да ги потрошиме некој од 97% од средствата, ама воедно да ги исполниме таргетите кои што ги имавме, да, вклучување на лицата кои што имаат потреба од вработување. Над 4500 лица беа вклучени во обуките, кои што беа конкретно таргетирани за помош на сите оние што бараат работа. Примарен таргет ни беа младите луѓе, кои што им возишме преку практична работа, значи 1462 лица кои што успешно завршија обуката, да, дел од нив веќе се во работа, значи околу 670-680 лица веќе се во работен однос, очекуваме наредни ведени да се во работа дополнителни лица, бидејќи завршуваат, а веќе и официално договорите.